се појави јасна снимка како се случува подметнување пожар во објект кој што изби утрово во 4:30. Бев континуирано на линија и со градоначалникот на општина Кисела Вода, и со министерот, и со луѓето од противпожарната единица на град Скопје. Видовте како дрско се подметнува пожар и тоа е само уште еден доказ за тоа што го зборувам цело време, дека за жал постојат центри на моќ кои што се обидуваат да внесат страв, паника кај граѓаните пред изборите и одговорот на прашањето кому тоа му одговара, мислам дека со една многу кратка анализа ќе го добиете самите ако направите. Денеска, додека сум јас во Јагуновце, заседаваат врвот на структурите во Министерството за внатрешни работи. Идентификувани се отприлика 20-тина лица за кои што постои основано сомневање дека стојат позади целиот овој процес. Истовремено имавме одредени дојави кои што ги собиравме изминативе денови и во координирана акција Министерството за внатрешни работи со Министерството за животна средина ќе постапува во деновите кои што следат.